Добра вечер во Дневникот на КТВ, вторник, 15 октомври 2024. Во тек е реконструкција и доградба на постоечка надземна мрежа за улично осветлување во Кавадарци. Во склоп на овој проект, Оделението за улично осветлување при Обштина Кавадарци работи на ново улично осветлување на улицата Шишка во село Марена и на регионалниот пат до Југо Комерц, каде ќе се поставуваат нови енергетско ефикасни светилки со подобра илуминација. Во наредниот период ќе се продолжи и на повеќе од 20 локации во општината и тоа 562 броја светилки, метални столбови со височина од 5 до 12 метри, вкупно 494 броја во должина од 13255 метри, информираат од локалната самоуправа и додаваат дека вкупната вредност на договорот е 65 милиони денари, а работите ги изведува фирмата Елмонт Електро од Скопје. Се реконструира подот во депото, одел за возрастни читатели во библиотека Феткин Кавадарци. Проектот е со вредност од 173.991 денар, средства одобрени од буџетот на Обштина Кавадарци, а работите ги изведува фирмата Патио Монт од Кавадарци. Саем на локални производи, вкусот на традицијата на денот на руралната жена во Кавадарци. Представници од цела Македонија ги промовираат домашно изработените локални производи пред голем број посетители. Чест и задоволство ми е да бидам пред вас, додека го одбележуваме Меѓународниот ден на руралните жени за прв пат во Кавадарци. Сакам да изразам искрена благодарност до Комисијата за еднакви можности, за иницијативата и до Сдруженијето за родова еднаквост Визија, за нивната постојана посветеност во застапувањето за еднаквост и човекови права. Вашата заедничка работа не собра овде на овој значаен ден и вашите напори не инспирираат сите да продолжиме да се стремиме кон поинклузивно и праведно општество. Меѓународниот ден на руралните жени се одбележува на светско ниво од 2007 година, признаен од Обединетите нации со цел да се истакне виталната улога што руралните жени ја играат во развојот на земјоделството, обезбедувањето на храната и градењето одржливи заедници. Руралните жени се костурот на многу економии, но нивните придонеси често остануваат непризнати. Овој ден ни нуди можност да размислиме за нивната непроценлива работа и да ја подигнеме свеста за уникатните предизвици со кои се соочуваат, од ограничен пристап до образование и здравствена заштита до влијанието на климатските промени. Со одбележувањето на овој ден ја признаваме силата, издржливоста и креативноста на руралните жени, не само во Македонија, туку и целиот свет. Нивните придонеси се есенцијални за обликување на нашите заедници и нашата иднина, и наша должност е да ги поддржиме и овозможиме. Благодарам уште еднаш на Комисијата за еднакви можности на Општина Кавадарци и Сдруженијето за родова еднаквост Визија, што се лидери во осигурувањето дека гласовите на руралните жени се слушнати и вреднувани. Заедно можеме да продолжиме да работиме кон создавање свет каде секоја жена, без разлика каде живее, има можност да напредува. Добро дојдовте на сајмот Вкусот на традицијата, која е во организација на Комисијата за еднакви можности и Сдруженијето за родова еднаквост Визија по повод Меѓународниот ден на руралната жена. Денес со гордост ја славиме креативноста и неуморната работа на жените од нашите рурални области, кои со своите раце и срце создаваат уникатни производи преку кои го чуваат нашето наследство. Руралните жени сочинуваат четвртина од светската популација. Тие се клучни придонесувачи во земјоделското производство, безбедноста на храната, движењето за климатските промени, предприемаштвото и граѓанскиот активизам. Со своето делување во заедницата, руралните жени се носители на промени за намалување на сиромаштијата, генерирање на приходи и можности за вработување, што е клучен придонес за одржлив развој во заедницата. Овој саем не е само можност да ги презентираме и пробаме локалните деликатеси и ракотворби, туку и платформа за поврзување, размена на искуства и поддршка на нашите вредни производители. Секој производ, било тоа да е домашен специјалитет, мед, колаче, рачно изработен предмет или традиционално јадење, носи со себе приказна и страст на жените кои го обработуваат и создаваат.
Денес, поттикнуваме и охрабруваме сите да ги поддржиме локалните производи, да ја прошириме свеста за важноста на руралните жени и да ја славиме нивната улога во зачувување на традицијата и културното наследство. Овој настан е идеална прилика за да ги откриеме богатствата на нашите локални култури и да се запознаеме со вредните жени кои работат за зачувување на нашите обичаи. Нивната работа не е само економска активност, туку и начин на живот, што ја истакнува важноста на руралната заедница во нашето општество. Денес можете да пробате, дегустирате од локалните специјалитети, да разговарате со производителите и да научите повеќе за процесот на создавање на секој производ, а можете и да купите од оно што ќе ви остави впечаток. Вашата и наша поддршка е клучна за одржување на овие вредности и за поттикнување на одржлив развој. Сакам да ја нагласам потребата од мерки за зголемување на бројот на регистрирани земјоделки и носителки на земјоделски стопанства преку соодветни вреднување на нивниот труд, законски измени за признавање на нивните права и социјални бенефиции, вклучувајќи родителско отсуство, боледување и пензии, дизајнирање на директни мерки со кои ќе се овозможи вклучување на жените во руралните средини на пазарот на трудот, социјална изолација, особено во однос на социјални мрежи и поддршка, недостаток на здравствени услуги, особено во однос на социјални мрежи, пристап до здравствена нега, традиционални улоги и изложеност на различни форми на дискриминација и насилство. Руралната жена е столб на својата заедница. Таа не само што работи на полето во домаќинството, туку и активно учествува во социјалниот и економскиот развој на своето обкружување. Често се во улога на иноватори, воведувајќи нови практики и техники во производството, а со тоа придонесуваат за одржлив развој и заштита на природата. Во слухот на овој ден, поттикнувам сите да се обединиме, да ја славиме улогата на руралната жена, да ја признаеме незината храброст, сила и истрајност и да работиме на подобрување на условите за живот и работа во руралните области. Да се обединиме во подигнување на свеста во предизвиците со кои се соочуваат руралните жени, вклучувајќи ограничен пристап до образование, финансиски ресурси и здравствени услуги. Поддршката на нивните права е можност клучна за создавање на еднакви услови за унапредување на животот во руралните области. Вие сте срцето на нашата земја, без вас не би ја имале храната што ја јадиме. Жените не само што обработуваат земја, туку градат заедници и чуваат традиции. Вашата сила е во способноста да создадете, заштитите и инспирирате. Вашиот успех е успех на целата заедница. Традицијата е жива, благодарение на вас, кои ја пренесувате мудроста на генерациите. Вие сте носителки на семејните вредности и стожари на локалната економија, невидлив столб на издржливоста. Чест и задоволство ми е денес да сум овде, на овој прекрасен саем, каде што сме дел и ние како Сдружение за родова еднаквост визија, каде што имаме можност да ги видиме и прославиме вашите рачни дела, вашата посветеност и најмногу вашата сила и храброст. Денешниот ден не е само признание за вашата работа, туку и за вашата непоколеблива волја и талент во создавање на производи, кои се огледало на вашите и нашите традиции, култура и заедници. Вашата улога во руралните средини е од огромно значење, не само како производители, туку како чувари на земјата и семејството. Вие сте пример за тоа како труд и љубовта, како трудот и љубовта кон она што го правите може да создаде нешто навистина посебно. Но денешниот саем е само подсетник за потребата да ја поддржуваме секоја жена, секоја рурална жена, да има пристап до сите ресурси, до знаење и можности за раст и развој. Вие заслужувате да бидите почитувани и вреднувани за вашите напори и заедно треба да се стремиме кон свет во која вашата работа ќе биде соодветно наградена. Секоја од вас со вашите уникатни производи го покажувате потенцијалот кој го имате. Да продолжиме заедно да ги градиме условите во кои руралните жени и сите останати жени ќе можат да напредуваат и да го покажуваат својот целосен капацитет. Честитки за вашите постигнувања и ви посакувам многу успех во понатамошната работа и ние како Сдружение
Секогаш сме тука за вас. Од името на Комисијата за еднакви можности, Советот на Општина Кавадарци, како и градоначалникот, ви посакувам добре дојде на овој сајм за локални производи. Денес го прославуваме 15 октомври, Меѓународниот ден на руралната жена и го посветуваме на жените кои работат на полето, во кујната и во заедницата, создавајќи уникатни производи кои носат вкус и дух на нашето наследство. Ве поканувам да ја истражите разноликоста на производите кои се изложени на штандовите, да учите од приказните на овие жени и да не ја заборавиме нивната важна улога како во семејството, така и во обштеството. Како председател на Комисијата за еднакви можности, дава максимална поддршка и сметам дека вашата поддршка е клучна за одржување на овие вредности и за потикнување на руралните жени да продолжат со својот труд. Заедно можеме да создадеме свет во кој ќе се цени и почитува трудот на сите жени. Меѓународниот ден на руралната жена е подсетник дека без нив нема иднина. Правата на руралните жени се правата на сите нас. Ние сме тука за да ги поддржуваме. Секој напор на руралната жена е чекор кон еднаквост и одржлив развој. Највредната инвестиција е таа во руралните жени. Нивната работа носи плодови за целото општество. Секое семе што го садат руралните жени е семе за надеж на идните генерации. Ве поканувам за да го пробате вкусот на традицијата, аромите на нашата рурална кујна, создадени со љубов и посветеност од нашите вредни производители. Не пропуштајте ја можност да уживате во богатството на локалната култура и да ја поддржите руралната заедница. Здружението на Слепилица од Кавадарци го одбележа Интернационалниот ден на Белиот стап. Пратеничката Весна Ѓорѓиева беше дел од прославата и низ разговор се запозна со проблемите и потребите на оваа категорија граѓани. Денеска ние, членовите на нашето здружение, се собрав во повод 15 октомври, денот на Белиот стап. Собравме тука да го одбележиме, да си го честитиме празникот, да ни биде среќен. Што планирате? Какви активности планирате за денеска? Активности ни се од членовите, има поканата скоро сите, кои дојдува. Тука се ги видовте во салата, во ова прекрасно место тука. Па че имаме така коктел, скромен, на дружба, со песнички и така како. Дали во текот на оваа недела планирате заедно со членовите на здружението да организирате некој излет, да појдете до нашите околни села? Да, во план ни е да одиме горе во Крњево на манастирот Свети Аранджел Михаил, само ако времето биде добро. Добро, соработката каква е на вашето здружение со останатите здруженија од Македонија? Соработката наша е прекрасна. Соработуваме скоро со сите здруженија, и со слепи, и слабовидни, и со телесни, и со сите сме. Се организирате дружби меѓу себе? Да, да. Знам дека, ако ништо друго, тогаш кавадарчани знаат дека ги организирате оние ваши традиционални надпревари во Голба. Да, еве да се пофалиме, на 28 и 29 септември бевме во Скопје за купот на Македонија, за жалост па изгубивме во финалет. Второ место, ели тоа е ипак еден голем успех за нашата екипа. Фала многу за честитките. Поздрав до сите гледачи на КТВ телевизија. Могу честитам светскиот ден по повод денот Белиот стап на сите слепи лица во цел свет. Се празнува ни цел свет овој празник денеска. Празникот потекнал од 1946 далечната година. Од тоги почнал да постои Белиот стап за слепите лица повеќе да се ориентираат во просторот кај што се наоѓаат. Наши гости денес тука се пратеничката во Републичко собрание Весна Ѓорѓиева, адвокат, имаме представник од адвокатска страна на Маријан Петров и доктор Дарко Коцев. Да, Коцев. Денес се собравме со наши членови да го обележиме точно денот. Понатаму следуваат уште многу активности имаме. Ни следува, како кажа председателот, екскурзија, треба да планираме наредниот викенд да се одржи, како кажа, посебно на манастирот. Имаме други планови повеќе на спортски план, па и тоа ќе го кажеме кога ќе дојде за спорт.
Да те прашам, колко општина Кавадарци води грижа за вас? Може ли нешто, уште нешто да се поправи? Дали има некои работи кои што може да се поправи? Со општина Кавадарци стоиме скромно. Може и не толку добро, ама скромно стоиме. Има некои работи што треба да се поправат низ градот. Како што се звучни семафори, не се сите точно стабилизирани со говорната програма, треба се преработат. На некои места треба да се постават тактилни патеки, ги збориме скоро 20 години, тие тактилни патеки се посебна пешачка патека за слепите лица, таа е гумирана. Барам да има тоа во строгиот центар на Кавадар да биде обележано, тоа ни е најголем проблем и однака луѓето да не свадат, касне, ние исто како здравите, ние сме исти. Значи, ништо без нас. Може би сте различни, но сепак сте исти со сите останати. Така, така, управо се тоа што го кажем. Предпоставувам дека во нареден период на спортско поле ќе продолжи со работката со земјите од соседството. Знам дека ви доаѓаат гости на глобал турнирот. Се планира у ноември месец. Сега, сега на 27 октомври се планира да се организира прво и прво. До сега немаше лига во голбол за слепи лица. Почињаме од 27-ми, па два месеци се игра лигата, секој викенд играме. Одиме на 7 ноември, ќе одиме во Србија на меѓународен турнир во голбол, кој ќе биде организиран од нивна страна, има покано сега. Таму ќе бидат од Бугарија, од Грција ќе има гости. Исто така ќе земе учество на ќе правиме меѓународен турнир тука исто за женски екипи. Ние имаме веќе женска екипа во голбол формирано. 4 женски, 5 имаме. Имаме екипа од Гевгели исто женска. Следуваат многу спортски активности. Вие сте со дневникот на КТВ, продолжувам и со останатите содржини. Не биди соучесник, пријави обид за корупција, кампања на Агенцијата за катастар на недвижности, а оваа кампања има за цел да ја подигне јавната свест за пријавување случај на корупција и евентуална злоупотреба на службената положба од страна на вработените во Агенцијата за катастар на недвижности. Таа ќе се спроведува во сите подрачни оделенија низ државата, а во следниот период ќе се реализираат и едукативни активности на оваа тема. Иако се слика во авионот, носејќи го датумот за почеток на преговори со Европската Унија, СДС не оддалечи уште толку од вратите на Унијата, рече на денешната пресконференција Миле Левков од ВМРО ДПМНЕ. Откако го направија фамозното селфи во авионот од Брисел, Македонија е се подалеку од Европската Унија, а истата уште толку не оддалече од низините врати поради лошите политики на СДС и ДУИ. Криминалната коалиција на СДС-ДУИ, наместо како што ветува почеток на преговори со Европската Унија, не дистанцираа од неа. Граѓаните препознаа дека зад памфлетите се кријат манипулации за да можат да крадат. Затоа СДС беше казнета на последните избори. Пораз кој станува се поголем, особено ако се погледнат последните анкети, каде имаат тенденција на дополнително паѓање. Откако направија се да не понижат како народ, сега СДС вели дека поради ВМРО ДПМНЕ сме биле изолирани. Почитувани, заврши времето на виткање на кичма и спроведување на диктати. Заврши времето на играње игра со чувствата на граѓаните. Заврши времето на местење на тендери, завршува времето на осудени криминалци да шетаат по улиците. Завршува времето на корумпирани политичари, на корумпирани обвинители и судии. За разлика од минатата криминална власт на СДС и ДУИ, ВМРО ДПМНЕ се грижи за граѓаните. Над 450.000 граѓани ја дадоа довервата да ја водиме Македонија со нашите јасни политики за управување на државата. А резултатите од доброто владење секојдневно се гледаат. Македонија ќе биде повторно исправена и без прифаќање на диктати и уцени. Ќе ги отвориме преговорите за членство со Европската Унија. Како на Див Запад, синоќа во Чаир се случи уште едно во низата пукања. Со доаѓањето на власт на ДПМН и Мицковски, состојбата со безбедноста на улиците е алармантно и катастрофално влошена. Криминалните пресметки се во голем пораст, пишуваат во денешното сообщение од СДСМ и бараат оставка од министерот за внатрешни работи Панче Тошковски.
Секојдневните крвави инциденти и пукања потврдуваат сериозно влошена безбедност на улиците и ја покажуваат целосната неспособност на Тошковски и Мавара. Уште колку човечки животи треба да бидат загрозени пред Тошковски да ја преземе одговорноста за хаосот на улиците и да си даде оставка. Над 20 оружени инциденти се случија во изминатите 100 дена власт на ДПМНЕ. Ова е трето пукање за само еден месец. Минатата недела беше повреден 19-годишен човек предходно. Исто така имаше пукање со повредени момчиња од 19 години. Стои меѓу другото во денешното сообщение од СДСМ. Условите во државните студентски домови се стар предизвик, што веројатно поради габаритноста на објектите и сложеноста на зафатот што требало одамна да се реализира, никој не се нафатил да го реши. Сега ние го решаваме тој предизвик, истакна Министерката за образование и наука Весна Јаневска на денешната пресконференција. Знаете дека за реконструкцијата веќе сме кажале на студентските домови Кузман и Стив, се обезбедени 25 милиони евра, од кои 4,7 милиони се грант за изградба на енергетски ефикасни студентски домови со фотоволтаични панели на крововите, што ќе значи огромна заштеда на енергија, намалување на емисијата на аглероден диоксид и секако она што е најважно, подобрување на студентскиот стандард. Значителен напредок во Царинската управа за само 3 месеци порасна на платата на приходите за 3 милиарди денари или 9,2% повеќе од истиот период лани. Објави на денешната пресконференција портпарулката на владата Марија Митева. Со огромно задоволство како влада сакаме да споделиме значајни достигнувања во Царинската управа. Во текот на изминативе 3 месеци видовме значителен напредок во нашите операции кои се клучни за економска стабилност и интегритет на нашата држава. Најпрво сакам да потенцирам дека Царинската управа успеа да собере над 24% повеќе приходи од увозни давачки и акцизи во однос на претходниот квартал. Ова зголемување е јасен показател за нашата посветеност да го подобриме создавањето приходи и да обезбедиме ефикасно спроведување на нашите економски политики. Второ и исто така многу важен податок е состојбата со наплатата која бележи раст. Имено, од 1 јули до 8 октомври има забележителен пораст на наплатата на приходите кои изнесуваат над 35 милиарди денари. Оваа бројка представува зголемување од 3 милиарди денари, што бележи пораст од 9,2% во однос на истиот период минатата година. Овој раст ги нагласува нашите ефективни стратегии за начинот на работата и создавањето на приходи. Подобрувањата направени во оперативните процеси не само што ја подобруваат усогласеноста, туку и ја зајакнуваат нашата фискална позиција. Дополнително, направени се значителни подобрувања во мерките за спроведување и регулатива. Заострените контроли доведоа до импресивно зголемување на изречените казни за 186%. Ова пак го покажува нашиот пристап на нулта толеранција кон прекршувањата и нашата посветеност на одржување на фер трговско обкружување. Почитувани, овие достигнувања не се само бројки. Тие ја представуваат нашата посветеност на транспарентноста, отчетноста и заштитата на нашата економија. Владата продолжува неуморно да работи за потикнување на фер пазар и спречување недозволени активности. Продолжуваме да инвестираме во нашите системи, кои ќе се прошират и во иднина. Продолжуваме со спортот во дневникот. Од 15. септември ГФК Тиквеш нема постигнато гол во првенството. Кавадарчани ќе се вратат на својот стадион на 30. октомври, кога ќе гостува шампионот Струга. На фудбалскиот клуб Тиквеш му свенаа розите оваа фудбалска есен. Поминаа 9 кола во кои Кавадарчани, актуелни освојувачи на купот и една од екипите која не представуваше во фудбалска Европа, освои само 7
од можни 27 бода. Само една победа, и тоа на домашен терен, и 4 нерешени средби заедно со 4 порази. Постигнати само 3 гола, а примени само 7. На табелата Тиквеш предпоследен, 11-ти, со 2 бода повеќе од последната Воска, но и со изброј бодови како и Вардар, кој е 10-ти. Победа против Воска дома од 2:1, уште во второто коло. Порази од Струга, Беса и Вардар, со резултат 1-0, но за надпреварот со Вардар Тиквеш беше казнет и службено го загуби надпреварот. Најубедливиот пораз дојде од Работнички во петото коло со резултат 3-1. 4 нерешени средби со Гостивар, Брера, Пелистер и Силекс, сите со резултат 0-0. Иако играат добро, иако речиси на сите досегашни 9 надпревари во новата сезона создава и по неколку шанси, но сепак голот остана мисловна именка за нападачите на кавадаречкиот праволигаш. Математиката вели дека Тиквеш не знае за тоа што е гол цели 375 минути. Поточно, на последните 4 надпревари и на таа предходно со Работнички во петото коло, кога бевме поразени со 3:1. Тогаш, на 15. септември, Витао во 75-та минута го погоди голот на противникот. Значи, од тогаш, од тој 15. септември, па се до сега, тимот од Кавадарци нема постигнато гол во првенството. Од трите до сегашни гола во противничката мрежа, во победата над Воска, кога победивме со 2:1, двата гола беа дело на Спахил и последниот на Витао против Работнички. 375 минути Тиквеш не даде првенствен гол. И одеднаш, на меморијалот Вуко Каров, Тиквеш во едно полувреме му даде 2 гола, и тоа на лидерот во првата лига Работнички, а потоа и еден на лидерот на второлигашите Штипска Брегалница. Првенството е една работа, а турнирот сосема друго нешто. Екипите играат поопуштено, со комбинирани состави, да се надеваме дека стручниот штаб и играчите максимално ќе искористат репрезентативната пауза и ќе ги отстранат аномалиите, бидејќи во продолжение ги чека нималку лесна работа. Прво на 20 октомври ќе ја пречекаме Шкендија во Турново, со што ќе ја одработиме казната. Па на 23 октомври не чека гостување на Вардар во 8 на финалето на купон. Па на 27 гостување кај Шкупи. Тиквеш се враќа на својот стадион во Кавадарци на 30 октомври на стартот од вториот круг, кога ќе го нагостиме актуелниот шампион Струга. Утре наутро постудено, преку ден сончево и релативно топло, со мала до умерена локална облачност, поголема кон крајот на денот, ке дува слаб до умерен ветер од северен правец, дневната температура ке достигне 26 степени, е прогнозата за утре, а од четврток ке има зголемена облачност и утринските температури ке бидат малку повисоки, а по одделни котлини ке има услови за појава на магла. Во петок и сабота ке има повремени локални врнежи од дошт и дневни температури ќе бидат пониски за 5 до 7 степени. Информацијата за времето беше последна содржина во дневникот. Благодарам на довербата и вниманието. Ви посакувам секоја добро.